Едвај успеавме да јадеме, а не па да пиеме. Ова е одговорот на граѓаните на прашањето колку ќе им помогне додатната мерка за намалување на цените на пијалоците по мерката за намалување и замрзнување на цените на неколку прехранбени производи. Според нив, овие мерки се само игра, а вистинска помош би било зголемувањето на нивните приходи, односно покачување на платите и пензиите. За рога да пенсионни стрите, улје ќе ми бе ну кака куптим. Ќе ми бе пострит налка, ќе ми бе бетам тиса ќе ми има. Бука, да ќе уши, кожа ќе ќе. Тот морите рогата е понторда, ја бе тоа кор ќе вери. Со цените е играчка. Зголеми намали, кој ќе ги контролира? Треба се зголеми. Пензија, поготова пензионерија и доставија. Едино пензионерија од државата ништо нема земна, а од државата од пензионерија зима уште. Инаку министерот за економија Кришник Бектеши извести дека на мерката гарантирана цена својволно се приклучија и неколку домашни производители на минерална вода, пијалоци и пива кои нивните производи ќе ги продаваат со минимум 10% намалување.